Има еден басмаџија што има и лечено дури од змии кога ќе те апне. Може би збориме за човекот што живее во Црвени брегови. Па не знам каде живее момент, тој е починат човек, ја што имам истражувано за него. Меѓутоа тој успеал да ги лечи луѓето дури и кога ќе те апне змија. Он кажува дека кога ќе те апне змија, додека отровот да почне да делува, имаш 10 часа. Значи, многу голем простор имаш, нема никаква потреба за паника и дека не се умира. Знаеш дека мене ми има каснато змија. Сериозно? Да, интересно е. Па не беше баш интересно. А каква змија те апна, знаеш каква? Па од змии многу, многу не се разбирам, ама Отровна, не отровна, мислам. Отровна, да. Отровна. Почна да ми делува, лежев и во болница и така да тоа беше една. Па се ослабев 10 кила, подочнаци имав, така да беше многу. Ама преживеа, нели? Па ја, жив сум не, сега. Да, мислам, сега да, сега сум уште. Немаш некои последици од тоа, така? Па единствено што не може после тоа да ги вратам килограмите назад. 10 кила. Тоа е тоа. Супер решение за диета. Да. Нека касне змија. И после ми, Нема се здебелите после ми кажа дека сега и да те касне змија, змијата ќе умре. Како е? Па имаш против отрови, вика, година дена важи. Браво, викам, одлично. Ете, видиш. Значи немаш мака. Значи не е опасно, сакам да кажам, сепак ете ти си ако не пример. реагираш на време. Да, си преживеал, не е до толку опасно, да. Супер. Интересно, интересна Па да. приказна.